Да се почне таа дебата и да се донесат, се разбира, храбри Ова му го кажувате ли? Не вие лично, се разбира, но зошто да не и вие лично. Дали ова господинот Ахмети му го кажува на премиерот Груевски? Сега е време. Ние, нашиот став е дека, односно чувство е дека господинот Груевски нема разлика со нас во однос на намерата да се реши тоа прашање и да се деблокираат Тогаш, што е проблемот? Интегративните процеси. Вчерашното соопштение на владата беше во смисла дека не треба јавно да се искаже позицијата на Македонија во однос на последниот предлог на НИМИС. Што е логично, бидејќи тоа се прави во текот на преговорите, нели, не треба да ги отворите картите уште пред да почнат преговорите. Јавна дебата е штетна, што не е ни наша цел, што не е ни наша цел, ние не сакаме сега нашето раководство, односно ние да излеземе со позиционирање, со став про или контра во однос на последниот предлог на НИМИС. Тоа ќе биде плод на и за ДУИ и за државата, да зборам за државното раководство. Добро. Нашата идеја е да се отвори дебата.